Домашните компании се подготвени да започнат со инвестиции во време на актуелната криза, бидејќи вакво прилагодување им е неопходно за управување и понатамошно функционирање, покажува анкетата што ја спроведе Фондот за иновации и технолошки развој во периодот од 24 јули до 19 август. Над 50% од вкупно анкетираните 256 компании сметаат дека моментот за вложување е соодветен, додека само 13% одговориле дека сѐ уште е рано да се влезе во нов инвестициски циклус. Во однос на износот на финансиска поддршка, 40% од компаниите сметаат дека е доволна за инвестиции во фазата на управување, што е особено изразено кај средните и малите претпријатија, како и дека процентот на кофинансирање е соодветен, на што потврдно одговориле 58%. 29% од компаниите пак сметаат дека износот треба да се зголеми. Анкетата покажа и дека 74% од компаниите кои биле анкетирани не користат друг вид државна помош, а само 26% користат, и тоа во најголем дел, субвенции за минимална плата. 16% користат бескаматен кредит, а само 9%, односно пет компании, се корисници на средствата на ФИТР. Голем дел, односно 44%, сметаат дека процесот на аплицирање е јасен и едноставен, а 8% се соочиле со суштински проблеми при пополнување на формуларот. За 40% од компаниите критериумите за евалуација се соодветни, додека 25% сметаат дека со нив се фаворизираат одредени индустрии. На прашањето како го оценуваат новововедениот механизам за поврат на средствата, компаниите имаат различни ставови. 19% сметаат дека овој механизам е добар, но дека процентот на поврат треба да се намали, додека поголемиот дел од 29% сметаат дека основот за поврат на средствата треба да биде пресметан од приходите остварени од проектот, а не на база на остварени приходи на ниво на претпријатие. Резултатите од оваа анализа и препораките на домашните компании се можност за нивен директен придонес во креирањето на условите за вториот циклус, што фондот планира да го реализира веднаш по завршување на тековниот. Тие ќе бидат вклучени во инструментот за поддршка за економско заздравување, кој во моментов е во фаза на адаптација. За реализација на втори следни циклуси на јавни повици за економско заздравување, фондот иницира дополнителни средства од владата на веќе обезбедените 200 милиони денари, од кои поголем дел ќе бидат искористени уште со првиот циклус. Програмата за економско заздравување е дел од третиот пакет економски мерки на владата и е наменет за поддршка на микро, мали и средни компании.